Корупцијата и криминалот владее во секоја институција на Македонија. А знаете што ова трагедија што ја викам? Затоа што ние, како гласачи пред се, граѓани, упорно гласаме на сите избори за криминалци. Значи, знаеме ние дека има криминал во затворот, дека се внесува дрога и што не. Но како ние, како граѓани, треба да размислуваме за ова да се спречи во иднина? Значи, треба да престанеме да гласаме за криминални политички здруженија, ја што викам политички партии. Треба да престанеме да гласаме за луѓе кои што имаат катастрофално минато или се дел од овие криминални политички здруженија, партии. Тоа е спасот. Инаку ова не ме чуди, бидејќи е нормално, ова е повеќе комедија, да не беше комедија, ќе беше трагедија, па цела нација требаше да плачеме. Но ова ни се случува и секогаш ни се случува, бидејќи ние имаме четири-пет трагедии во последните 4, 5, 10 години и никој не одговара, а да не зборувам во последните 34 години, милијарди, милијарди, милијарди евра се украдени и големите крадци што имаат милиони, милијарди, тие не се по затвори, тие уживаат, бидејќи со промена пред година и пол на кривичниот законик се намалија казните и застарија делата и така да сега криминалците, политичари, функционери си ги чуваат милијардите и милионите евра.